Корисниците на социјална помош и постојана парична помош веќе почнале да се информираат и да земаат барања за субвенцијата за потрошена електрична енергија, информираат од Центарот за социјални работи. Оваа мерка ќе трае 4 месеци. Се земаат во предвид сметките септември-октомври, октомври-ноември за потрошена енергија, ноември-декември, декември-јануари. Правото за субвенционирање на потрошена енергија се стекнува со тоа што во нашите простори, во Центарот за социјална работа, корисниците на постојана парична помош и социјална парична помош треба да дојдат, да го земат формуларот на барањето и со тоа барање да достават и фотокопија од потрошената енергија. Дополнителната субвенција за енергетска сиромаштија во висина од 600 денари. Оние корисници кои ќе имаат помал износ до износот кој што им е на самата сметка, мислам. Исплатата ќе се врши со исплатата на социјалната парична помош. Оваа мерка важи за оние случаи каде во еден објект живеат повеќе семејства кои користат социјална помош. Во овој случај што се случува? Сите тие пет семејства кои што се корисници на социјална парична помош имаат право на оваа субвенција, што значи дека едната сметка која ќе ја добијат треба да ја фотокопираат и да ја приложат на барањето. Меѓутоа, со право ќе се стекнат само оние корисници на кои што местото на живење кој што е заведено кај нас во нашата евиденција содействува на адресата на поднесената сметка. Ке се субвенционираат и оние корисници на социјална помош кои како ресурс за грејење користат огревни дрва купени од легална институција. Со сметко потврда и фискална сметка, со тоа што сметко потврдата треба да гласи на носителот на правото. Ова кумулативно ќе се исплаќа, на пример, 4 месеци најнеш по 600 денари кои бидат исплатени, затоа што знаеме дека сметките за дрва се поголеми, се нормално, тој обезбедува енергија за цела година. Во Битола 2197 лица примаат социјална парична помош, а 167 постојана парична помош.